Почнаа градежните работи од изградбата на втората фаза од локалниот пат Крушка-Полаки. Стручните служби од Одделението за уредување на градежното земјиште во општина Кочани известуваат дека во моментот патот се проширува, се прават атмосферски пропусти и се поставуваат рабници. Наскоро, фирмата изведувач Коп Инженеринг ќе започне и со рамнење и поставување тампон. Се очекува работите да завршат според пропишаниот рок, односно до крајот на ноември. Преку Бирото за регионален развој обезбедени се околу половина од парите, а со уште околу 3,5 милиона денари од општинскиот буџет ќе се реализира изградбата и асфалтирањето на втората фаза од делницата од Крушка кон училиштето во Полаки во должина од околу 940 метри и широчина од 3 метри. Минатата година Бирото за регионален развој со 4,5 милиони денари ја финансираше изградбата на првата фаза од Крушка до Полаки, при што беа асфалтирани 770 метри. Втората фаза од локалниот пат повторно ќе се реализира со финансиска поддршка од Бирото за регионален развој, кое одобри 3 милиони денари од мерката 323, од каде ќе се гради и патот од Крушка до местноста Ајдар. Од оваа мерка, преку Центарот за развој на Источниот плански регион ќе се асфалтира и пристапниот пат од селото Оризари до манастирот Пресвета Богородица во местноста Добра Вода. Годинава, општина Кочани ги доби сите аплицирани проекти од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, што се одобрени со максимален учинок.